Почитувани медиуми, почитувани сограѓани, за целиот период од пандемијата со коронавирусот, СДСМ своето делување го стави во заштита на здравјето на граѓаните. За нас, здравјето и благосостојбата на граѓаните се врвни приоритети од кои не отстапуваме. Затоа сите партиски активности ги прилагодуваме на новите околности со цел да го заштитиме јавното здравје. За претстојната кампања, која почнува утре, СДСМ подготви здравствени портокли, кои ќе гарантираат безбедна кампања за здравјето на граѓаните. Секој присутен на јавен настан или состанок организиран од СДСМ мора да носи заштитна маска, да одржува растојание од 2 метри. Групирањето е забрането, а бројот на присутни на јавни настани и средби ќе биде со строга контрола, со најмногу 50 лица на јавна локација и 30 во затворен простор, со задолжителна физичка дистанца. Ќе водиме кампања без митинзи и без активности од врата до врата. На овој начин го штитиме здравјето на граѓаните, а нашата изборна понуда ќе им ја доближиме на граѓаните преку онлајн и дигитални алатки и начини на комуникација. Додека СДСМ функционира во заштита на здравјето на сите граѓани, ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски свесно и намерно ги кршат сите портокли и мерки за заштита. Тоа се Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ. Напладне глумат загриженост за јавното здравје, а попладне истото го загрозуваат со кршење на мерките и забраните. Ова е јасна разлика помеѓу вистинска грижа на здравјето и граѓаните од страна на СДСМ и свесно загрозување на јавното здравје од страна на ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски. Таа разлика ќе се види и во кампањата. Таа разлика ќе се види и на денот на изборите, кога граѓаните ќе го казнат неодговорното, незрело и опасно однесување на Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.